Očitovani členovi na Совета по общи на ОПИД, очитовани представници на медиумите, ценети гости, дами и господа. Најнапред, ви го честитам изборот за членови на Советот на Општина Охрид и ви посакувам успешна работа во идниот 4-годишен мандат. Во исто време, сакам да искористам оваа прилика и да се заблагодарам на поранешните членови на Советот за нивната работа и за нивните досегашни активности во работа и на предвидувањето на Општина Охрид. Советот е орган на локална самоуправа кој е исклучително значење за функционирање и за развојот на општината. Заедно со функцијата градоначалник, двата органи представуваат фундамент на прогресот и системот на управување за општината. Токму од тие причини, од исклучително значење е носењето на одлуки во интерес на градот и граѓаните на општина Охрид, а заедничката соработка помеѓу советот и градоначалникот ќе го детерминира идниот развој на нашата општина. Советот е место за размена и бранење на политички платформи и идеи, место за колекција на гласот на граѓаните и место каде што собствената и политичката култура ќе биде препознаена како лично и персонална, но и како одраз на граѓаните кои што не избрали. Затоа не смееме во одбрана на собствениот и партиоскиот став и мислење да излеземе од рамката која не ја зацрта и трасира граѓаните на Општина Охрид, а тоа е да ги застануваме само и само нивните интереси и да обезбедиме прогрес и развој на Општината. Општина Охрид не може да биде место за импровизации во својот развој. Постојувањето од принципи на современо управување и пресување одлуки мора да има една и единствена цел, а тоа е да одговори на модерните форми на менеджирање со општината и да овозможи подигнување на квалитет на живот на нашите сограѓани. Затоа очекувам сите предлози, програми и стратегии кои ќе бидат разгледувани и носени во Совет, секогаш да имаат пред се пред политичките и пред личните и персонални мотиви основната цел за која сите ние сме овде, а тоа е да оправдаме довербата на граѓаните од кои го црпиме мандатот и најдобро да ги искористиме идните 4 години за да направиме добри дела за општината и за нашите сограѓани. Кога зборуваме за Охрид, истовремено не смееме да заборавиме дека тој не припаѓа само на Охрид. Охрид е чувар на македонската историја, духовност и култура, град заштитен од ЮНЕСКО како светско природно и културно наследство и затоа секогаш мора да имаме предвид дека нашите одлуки ќе се гледаат и оценуваат од една поширока заедница. Локалните избори се веќе за нас. Граѓаните на општина Охрид ги избраа своите представници и ги формираа структурите на општинските тела. Пред нас сега доаѓаат 4 години во кои секој од нас посебно, но и сите заедно ќе оставим велик на ова наше време, кое ќе биде забележано во долгата историја на овој град. Само од нас и од нашата професионалност и од нашата искреност, посветеност и честност, зависи дали тој велик ќе биде позитивен или не. Искрено очекувам дека ќе направиме дела после кои сите ние по завршување на 4-годишниот мандат ќе се чувствуваме горди на сработеното и достојни наследници на оние личности низ историјата, кои со својата посветеност и верба се впишале како градители на гордото минато на Охрид. Почитувани членови на Советот на Општина Охрид, од денес започнува заедничката посветеност за просперитетот на Општина Охрид. Да бидеме подготвени целосно да одговориме на задачите кои стојат пред нас. Да бидеме професионални, одговорни и искрени пред нашите граѓани. Да направиме се што е во наша можност и законска надлежност, да ја оправдаме нивната доверба и да помогнеме секаде онаму каде што граѓаните имаат потреба од нашите одлуки. Затоа што нема ништо поплемените, што повеќе го задоволува нашиот дух и го детерминира нашиот карактер, од вистината да се даде најдоброто од себе,
и да се даде все от себе, да се помогне на градот и граѓаните кога имаат потреба од нас. Тоа како лекар најдобро го знам и многу пати во мојот работен век досега сум го почувствувал. Уште еднаш ви го честитам изборот за членови на Советот на Општина Охрид и ви посакувам многу успех на оваа мощна одговорна функција.